Агенцијата за вработување на Република Македонија од денеска продолжува со редовното пријавување на барателите на работа, и тоа на секои 30 дена за активните, односно на секои 6 месеци за пасивните баратели на работа. Секое невработено лице кое има оставено телефонски број ќе биде контактирано по СМС порака за точниот датум кога треба да се пријави до надлежниот центар за вработување или дисперзирана канцеларија. Лицата кои немаат оставено точен контакт број и немаат добиено СМС порака, потребно е да се пријават во центрите во следните 30 дена. Од Агенцијата за вработување на Република Македонија ги замолуваат барателите на работа да го почитуваат наведениот термин во СМС пораката, кој е систематски изгенериран. Воедно напоменуваат дека при пријавувањето задолжително треба да се почитуваат препораките на Министерството за здравство за спречување на ширење на коронавирусот, односно задолжително носење заштитни маски и одржување соодветна дистанца.